Недостигот на одредени инсулини ги испаничи дијабетичарите. Тие со месеци мака-мачат да најдат инсулин и во услови на пандемија. Континирано имаме недостиг од лекот што живот не значи – инсулин. А здравствените власти се чини и не се премногу загрижени. Остро реагираат дијабетичарите на социјалните мрежи. Денес бев и за моето дете да подигнам инсулин. Ново рапид во Вијали нема. Во Јане Сандански нема нито новомикс, а пидра и фиасп. Инсулинска аптека не е фурна па да нема лепа и земи геврак. Јас примам лантус и апидра и само тоа можам да земам. Нивното кревање раменици и зборот стрпете се живот ми значи. Без инсулин не е иста ситуација. Инсулин, фиасп нема. Може би ќе добијат во петок, не знаат. Летово чекав 21 ден за инсулин. Се што ми остана дадов на некој што немаше. Иако проблемот за недостигот на инсулин е одамна познат за здравствените власти, досега решение нема. Неколку пати ресорниот министер уверува дека проблемот е надминат, ама дијабетичарите не престануваат да се жалат. Проблемот се решаваше сите овие изминати денови и тоа многу често се случува тогаш кога е при крај едната постапка и започнува другата двогодишна постапка во рамки на Министерството за здравство. Денеска се дистрибуираат и последните количини кои што имаше помалку, никогаш не целосен недостаток, така да обезбедени сме за целиот следен период. Истовремено, Сдруженијата на дијабетичари апелираат за време на пандемија со ковид државата да не ги доведува во ситуација да молат за терапија од која им зависи животот. Во Македонија, повеќе од 46.000 лица се зависни од инсулин.